Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Што значи заминувањето на Пандев од репрезентацијата на Македонија? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Горан Пандев испрати допис до Фудбалската федерација на Македонија во кој ги информира за неговата одлука да се повлече од националниот состав. Денеска прашуваме, што значи заминувањето на Пандев од репрезентацијата? Ако е тоа лична одлука на самиот спортист, без разлика од кои се причините, го оправдувам. Меѓутоа, ако е тоа генерално наметнато од средината и околината, не го оправдувам, затоа што во најмала рака го сметам за предавство. Па, заменувањето на Пандев е една легенда во македонскиот фудбал. Мислам, знаете како е, секој човек доаѓа и си оди. Така да во македонскиот фудбал има и други фудбалери кои што ќе го земат приматот на Пандев, на Дарко Панчев, на Илија Најдовски и така натака. Тоа е. Мада Дарко Панчев, мислам, Пандев не заминува во пензија, него заминува во пензија од нашата репрезентација. Тој понатака ќе се игра фудбал во некој странски клуб, како што сега игра во Наполи. Негова одлука. Пандев е фудбалер, така? Многу луѓе заминало од Македонија, па никој за нив ништо не знае и не може да каже. Само да подсетиме, првично Пандев својата одлука за заминување ја соопшти по завршувањето на квалификацијскиот циклус за светското првенство на кое нашата репрезентација го освои последното место.